Ајде да зборуваме за штетните наративи. Иако имаме чувство дека политичарите ќе ни излезат од фрижидер, сепак, политичката комуникација од секогаш го доминирала јавниот дискурс, особено како сега кога сме пред избори. Најави за проекти, ред ветувања брда и долини, ред критики кон политичкиот противник. Зошто политичарите го прават ова? Едноставниот одговор е за гласови. Тие сакаат да го обликуваат јавното мислење, да влијаат на донесувањето на одлуките на граѓаните, да конструираат собствена реалност. Едноставно, да ги протнат нивните тези, мислења, поглед на нештата. Секој носи поинакви очила, во зависност од тоа дали е на власт или во опозиција. А каде е проблемот? Проблемот е што политичката комуникација не служи само за информирање на јавноста, туку и за манипулирање со јавното мислење, за сејање магла и поделеност, за подкупување на принципите на информирано и критичко донесување одлуки. Tomorrow we're going to win this state and then we're going to tell crooked Joe Biden you're fired. Кога политичката комуникација се злоупотребува, тогаш остава огромни негативни последици врз општеството. Не живееме во Скандинавија, туку на Балканот и добро знаеме какви поделби знаела да предизвика реториката на вжештени глави, чија што единствена цел е да ги користи погодностите на функционерската фотеља. За да се спречи или минимизира штетниот ефект, клучна улога имаат медиумите. Тие не смеат да бидат нем пренесувач на пораките. За да ги разбереме односите, прво мора да го научиме триаголникот. Информациите ги разменуваат политичарите, медиумите и јавноста. Тоа може да оди од политичарите кон граѓаните преку медиумите, обратно, односно од јавното мислење кон властите или хоризонтално меѓу политичките актери. Сепак, теренот за игра не е чист, па се користат и валкани трикови за да се протнат интересите, иако политичките актери имаат обврска да бидат транспарентни и достапни за медиумите, да го застапуваат јавниот интерес во комуникацијата, да не шират дезинформации, погрешни или злонамерни информации, да не користат говор на омраза. А сите сме сведоци дека тоа се случува. Медиумите имаат голема моќ за влијание врз јавноста. Можат да извршат притисок за различни обштествено-политички важни прашања и проблеми. Ама имаат и голема одговорност да известуваат точно, непристрасно, да споделуваат информации од сигурни и проверени извори. И што е уште поважно, да ги почитуваат законите и етичките кодекси. Во следната епизода ќе анализираме какви техники користат политичарите за да ја свртат водата на нивната воденица. До тогаш, зирнете ги резултатите од истражувањето Штетна за политичките наративи во земјава.